Елейската школа е создадена во јужна Италија, во градот Елеј. Наспроти ставот на Хераклит за непрестано движење на битието и промена, елејците сметале дека битието е неподвижно и неменливо. Прв мислител со оваква ориентација бил Ксенофон, живеел од 575 година до 470 година пред нашата ера, од Колофон во Мала Азија. Тој бил патувачки пејач на стари епови, пишувал во поетска форма. Тој упатувал критики кон луѓето во однос на боговите. Луѓето за боговите мислат според својот лик. На смртниците им се чини дека боговите се раѓаат, имаат облека, глас и става како нив. Кога воловите, коњите, би имале раце, би цртале божества според својот лик. Според Ксенофон, еден е бог, најголем меѓу боговите и луѓето. На смртниците не им е сличен. Вечно останува на едно место, бог е едно и се. Ксенофон се сомнева дека некој може да ја знае вистинската природа на стварноста. Најважен престаник на елејската школа бил Парменид. Живеел од 515 година до 450 година пред нашата ера од Елеја. Проблемот на битието Парменид го представил како проблем на мислењето. Битието е неподвижно, без зачеток и минливост. За Парменид има два вида на познание. Едното е сетилно, кое не води до заблуди, а второто е разумско, кое не покажува вистината. Најголема одбрана за ставовите на Парменид дал Зенон. Живеел од 490 година до 430 година пред нашата ера. Тој бил негов ученик. Противниците на својот учител ги побивал на индиректен начин, така наречен апорији. Тој метод е наречен сведување на абсурд, редукцио ад абсурдум. Аристотел го сметал Зенон за основоположник на диалектиката, логиката, како вештина за докажување. Апории кои ги извел Зенон во однос на движењето се следните. Дихотомија. Ако телото се движи, мора да ја помине првата половина од патот, потоа половината од втората и така натаму. Ахил и желката. Ако и даде мала предност на желката, Ахил никогаш не би можел да ја стигне. Кога ќе стигне до неа, таа е малку измината и така натаму. Стрела во лед. Стрелата мора во секој поединечен миг да мирува во едно место во просторот. Сумата од мирувања не може да биде движење. Стадион. Три групи тркачи, две трчаат во различни насоки, а едната стои. За оние кои стојат, двете групи се движат со иста брзина. За оние кои трчаат, брзината е двојна, иако е иста.